Попладне во пред се северните делови најпрвен ги зафати нестабилност, најмногу нестабилна облачност со појава на пороен дожд и грмежи, повремено засилен ветер, најпрвен имаше во Кумановската котлина, во делови од регионот кај Катланово и на југ кон Радовишко. Меѓутоа, ова облачност потоа се премести, што беше во Кумановската котлина, се преместуваше кон запад, кон Скопската котлина и веќе од 14 часот најпрвен источните делови од котлината, а потоа премина и преку целиот град, се состоеше од порени врнежи од дожд, ретки грмежи и повремено и засилен ветер. Во 15 часот веќе оваа нестабилност помина кон запад, се доближува до полошкиот дел, сепак поголеми делови од облачноста се преместија во Косово, а еден помал дел кој носи облачност, врнежи и ретки грмежи се преместува и на север од градот Тетово. Мала нестабилност има и на југ кон Гостиварскиот дел, но во целина оваа облачна маса засега слабе. Во 15 часот температурите се од 28 степени во Крива Паланка, па се до 37 степени во Гевгелија. До крајот на денот ќе се задржат условите за нестабилност во северните, но сега повеќе и во западните делови од земјата, а услови за појава на краткотраен дожд ќе имаме и во вечерните часови, иако полека облачноста ќе се намалува, особено ќе се намали во источните делови од земјата. Утре преку денот предпладне ќе биде сончево со мала облачност, а кон крајот на денот ќе имаме зголемена облачност, особено на југот од земјата ќе има и услови за појава на краткотраен пороен дожд. Преку денот ќе дува слаб до умерен претежно североисточен ветер. Утре минималната температура ќе биде во интервал од 12 до 19 степени, а максималната дневна од 30 до 37 степени. И во Скопје утре сончево со мала, а попладне со зголемена облачност и максимална температура до 37 степени. Во деновите на викендот ќе преовладува слично време, повеќе сончеви периоди и намалена облачност, сепак услови за нестабилност ќе се задржат во попладневните часови, како во сабота, така и во недела, и пред се за западните и југозападните делови од земјата ова ќе важи. Нестабилно ќе биде во попладневните часови и со почетокот на следната работна недела, а малку поизразена нестабилност има во среда, во средината на работната недела. Температурите многу нема да се менуваат, претежно максималните дневни ќе бидат во интервал од 29 до 36 степени. Од средината на следната недела малку повисоки температури.